Се наоѓаме на самиот крај од оваа работна недела. Вие ги следите вестите на телевизија Свет. Со настаните почнуваме по рекламите. Останете со нас да видите што имаме подготвено за денес. Денеска во амфитеатарот на меѓународниот Славјански универзитет Гаврило Романович Државин во Свети Николе се одржа промоција на книгата Античка била зора, престолнина на независните пајонци од професор доктор Драги Митревски. Ова е првата книга издадена од Народниот музеј на Свети Николе во соработка со меѓународниот Славјански универзитет Гаврило Романович Државин. Во книгата се сумирани досегашните археолошки истражувања на археолошкиот локалитет Градиште кај селото Кнежје Античка била зора и се презентирани резултатите од истите. Да, добро, сакам да го изразам моето огромно задоволство што еве денеска сум во работна посета на Свети Николе. Имавме навистина промоција на еден многу значаен проект, а тоа е објавување на монографија за овој локалитет Била зора овде во Свети Николе, еден многу значаен локалитет и еден од ретките морам локалитети од рано антички период. Така да, со објавувањето на монографијата, мислам дека од огромно значење е тоа што самата монографија ќе биде во функција на научно-истражувачката дејност и нешто што е од огромно значење. Оваа година, како приоритет во програмата на Министерството за култура, ставивме објавување на монографии на многу локалитети каде што се истражуваше во предходниот период, бидејќи сепак по процесот на археологија, доколку нешто не публикувате и од документација, од наоѓи, од истражувања кои што се вршеле во предходниот период, сето тоа навистина нема значение. Така да, еден од приоритетите беше на сите оние локалитети во интензитет во предходниот период каде што се работеше оваа година да сите тие науди, сознанија, истражувања бидат публикувани, кои што навистина ќе дадат одлична можност и во науката, и во културата, и во научно-истражувачката дејност. Така да, денеска на наше огромно задоволство имавме можност да ја промовираме монографијата на професорот Драги Митревски, кој што во изминатите 6 години активно со целиот негов тим работеше на овој локалитет, Била зора во Свети Николе. Верувам дека оваа монографија ќе биде од огромно значење за сите научни експерти, за сите стручни лица, за студентите, за професорите, за факултетите, кои што ќе им дадат одлична можност во нивната научно-истражувачка дејност. Локалитетот Била зора влезе во програмата нели на владата на Република Македонија. Ние покри средствата кои што се доделуваат од страна на Управата за заштита на културно наследство преку Министерството за култура издвоивме оваа година 6 милиони денари за продолжување со археолошките истражувања на овој локалитет. Интензивно се работи на локалитетот до крајот на октомври, како што ме информираше професор Драги Митревски, активно стручните екипи ќе работат на локалитетот, работат околу 50 луѓе и многу е значено што имаме и стручни експерти од страна на Руската Федерација. По претходниот период имаше и експерти од Америка, сега и се вклучени експерти и професори од страна на Руската Федерација, што исто така верувам дека и за нив во функционирањето и истражувањето на овој локалитет и сите науди кои што ги добиваат секој ден ке значи многу во делот на образовниот процес. Ако погледнете статистички, ќе видите дека археолошкиот туризам е најбрзо растечка гранка во светот. Знаеки ги овие од причини, знаеки го потенцијалот, како што кажа министерката на Била зора, значи презедовме повеќе чекори во повеќе насоки. Една е асфалтното поврзување, ставањето на табли, давањето комплетна логистика и продолжуваме понатаму заедно со Министерството за култура да овој локалитет го добие целокупниот свој сјај кој што го има и се надевам дека во блиска иднина, значи кога ќе бидат готови конзерваторските работи, многу добронамерници, меѓутоа и многу кои што сакаат да видат интересни работи кои што досега не ги виделе, ќе дојдат во Била зора и ќе посетат. Идејата артефакти се е релативна работа.
зависи од нивниот карактер и од нивната историска, уметничка, естетска, каква сакате вредност. Значи, тоа што ние во секој случај, тоа што ние тука го откриваме, го етаблира, го рекламира, го афирмира овој простор како градски центар во петиот век пред наша ера и не само како град во време кога околу нема градови, него го афирмира и како престолнина на владетели. Значи, тука ние имаме работа со владетелска палата, со владетели, со администрација, со управа, со сето тоа што ние го нарекуваме цивилизација. Значи, вака ние практицираме со години наназад, практицираме нашите студенти од нашиот факултет својата пракса да ја обавуваат на нашите проекти, да ги вклучуваме на било кој начин во нашите проекти. Па така и имаме еден дел од тие студенти кои ни се постојана екипа, стручна екипа, тие се обично постдипломци или завршени магистранти кои ни ги тераат оние работи, условно кажано, пораководни работи. Друга група на студенти кои се почетници кои сега првпат се запознаваат со оваа работа, тие се они од прва и втора година, но оваа година имавме студенти од Руската Федерација кои ги донесе професорот Владимир Романов од Русија за да се пак запознаат со тоа што тие таму го немаат, а кое е вистинска провокација за нив и отвара можности за директна соработка во иднина токму на тоа рамниште, на размена, студентско-професорска размена меѓу едниот и другиот универзитет, вклучувајќи го тука и Славјанскиот универзитет во Свети Николе, кој ни е клучната алка во сето. Наискрено да ви кажам, ми представува особена чест, големо задоволство, што после 30 години, на денешен ден, 3 јуни, издаваме книга, никогаш не е доцна за убави работи. Уште по-драго ми е тоа што е книга на професорот Митревски, кој што е наш близок соработник, човек кој што навистина се бори за ово место да стане нешто, бидејќи вреди. И се надевам дека за сите други локалитети, дека ние ќе вложиме напори, барем да почнеме дел по дел да ги стражуваме. Меѓутоа, основниот приоритет за нас останува овој локалитет, затоа што нуди навистина голем потенцијал, доаѓаат луѓе од целиот свет, не само од Македонија. Мојата интенцијата на Народни музеи е да поработиме во правец на запознавање на јавноста со локалитетот, токму затоа и ова издание, за да знаат луѓето што се наоѓа овде. Затоа и денеска промовиравме и нов вебсайт, bilazora.mk, каде сите ќе можат да ги погледнат информациите за истражувањата и се разбира меѓународната соработка со високообразовни институции, каде што ние ги отвораме вратите за домашната, но и странска јавност да дојдат да учествуваат заедно со нас да го доистражиме ова место. Во текот на учебната 2015-2016 година, како дел од изборната настава во 7 одделение, беше и предметот проекти од ликовната уметност. Овој предмет го посетуваа околу 30 ученици во две групи кои неуморно твореа на различни теми, изработуваа дела во различни техники, а со тоа го продлабочуваа своето знаење во користењето на истите. По тој повод во нивна чест во училиштето се организираше мала годишна изложба во која учениците се представија со портрети работени во молив техника по жив модел, мотиви од природата и мртва природа работени во пастел техника, лавиран туш, јаглен, пейсажи изработени со темперна техника на платно и така натаму. Во текот на организирањето на овој настан, учениците се запознаа со начинот на изработка на каталог, изработка на покани и плакат, како и пишување на ликовна критика. Оваа ликовна изложба е финален акт на сите дела кои што ги изработивме. Ние седмоодалениците, оние кои што учествувавме на наставата проекти од ликовна уметност. И на сите овие се ликовни дела, направени од различни ученици, изработени со различни техники, започнувајќи со од темпера, на платно, јаглен, лавиран туш, пастел и многу други. Има некои дела како портрет во жив модел, пейзажи, вазни, цвекиња делови од природата во Свети Николе и многу други нешто.
Македонско-либански деловни средби организираат денеска Стопанската комора на Македонија и Либанско-македонскиот совет на бизнисмени во Република Либан. Од Стопанската комора на Македонија информираат дека целта на средбите е унапредување и интензивирање на економската соработка помеѓу Македонија и Либан. На настанот ќе се обратат Антони Пешев, председавач на собранието на Стопанската комора на Македонија, и Самер Соуфан, председател на Либанско-македонскиот совет на бизнисмени. На деловните средби македонските компании ќе имаат можност да остварат директни контакти со еминентни либански бизнисмени од различни области, како што се недвижности, угостителство и туризам, алтернативни извори на енергија, производство и извоз на прехранбени производи, земјоделие и друго. Православните христијани денеска го слават светиот цар Константин и неговата мајка Елена. Царот Константин Велики и неговата мајка царицата Елена за своите заслуги во признавањето и ширењето на христијанството, Светата Црква ги прогласила за светители и рамноапостолни, што значи по значење рамни на апостолите. Царот Константин спаѓа меѓу најзначајните личности во историјата на човештвото, бидејќи по подолго прогонување на христијанството, тој е првиот владетел на големата Римска империја што ја признала оваа вера. Празникот на Свети Елена и Константин редовно одат луѓето да се мијат со водата од изворчето под карпите на манастирот Свети Наум. Таа вода е лековита и друг пат, ама на празникот најмногу. Со оваа информација го завршуваме информативниот блок. Останете со нас во продолжение, следуваат вестите од спортот. А еве што имаме од спортот за денес. Радевски, Иран беше подобар од нас, не треба да го криеме тоа. Душко Трајчевски уште 2 години во работнички. Македонија го доби Дујковик за репрезентативец, еден од 5-те највисоки кошаркари во Европа. Репрезентацијата на Иран ја надигра Македонија во секој аспект од фудбалската игра на вчерашниот натпревар на националната арена Филип II во Скопје. Маријан Радевски беше стрелец на дуелот со Азербејџан, но не успеа да продолжи со погодоците и против Иран, на крај остануваќи максимално искрен. Според Радевски, Иран вчера беше поквалитетен противник, сосема заслужено стигнувајќи до триумфот. Играчот за врска на работнички Душко Трајчевски го продолжи договорот со клубот до 2018 година. По разговорите меѓу фудбалерот и раководството на романтичарите, најден е заеднички јазик за продолжување на соработката и во наредните 2 сезони. Досега работнички ангажираше 2 нови засилувања во составот, Филип Наумчевски и Дејан Митрев. Кошаркарската репрезентација на Македонија добива значено засилување под кошевите откако за настап во националниот тим е ангажиран Марко Дујковик, 226 сантиметри висок центар, кој е еден од 5-те највисоки кошаркари во Европа. Македонската кошаркарска федерација на својот сајт објави дека од ФИБА пристигнаа документите за настап на македонецот, кој е по потекло од Куманово, а во последната сезона настапувал за Олимпија од Тбилиси во грузискиот шампионат. За крај погледнете какво време не очекува во текот на викендот. Предпладне имаме сончево време со мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветер од западен и северозападен правец. Попладне ќе има локален развој на нестабилна облачност со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, а не е исклучена изолирана појава на ситен град, особено во источните делови. Максималната температура ќе биде во интервал од 23 до 30 степени. Утре времето ќе биде претежно стабилно, а услови за изолирана појава на краткотраен дожд ќе има попладне во планинските подрачја. Потоа во наредните денови во попладне нивните часови ќе има почеста појава на пороен дожд и грмежи, а поизразена нестабилност се очекува во недела и понеделник, кога на места процентите ќе бидат поинтензивни. Со информациите за времето го завршуваме денешното издание на вестите. Аз ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе од понеделник. Имајте пријатен викенд.